Кога ќе се спои практичното со убавото, се добиваат најдобри резултати. Денес ќе презентираме софтвер кој дефинитивно ќе ви биде од голема корист, а кога ќе работите со него, вистински ќе уживате. Ќе зборуваме за Microsoftовата Encarta енциклопедија стандард 2005. Ова е софтвер кој ќе ви помогне да стигнете до било која информација за најкусо време. Начинот на пребарување е едноставен, забавен и прегледен, а резултатите во ова последно издание се најобемни и нудат на вистина отворени можности за нивно искористување. По прилично долгата инсталација, на вашите монитори ќе се појави прозор со кој ќе успеете да се спријателите за многу кратко време. На стартувањето на оваа програма ќе добиете извучен поздрав. Во суштина, начинот на пребарување е многу едноставен, но за да се уверите дека е така, ќе побараме и најдеме неколку информации што ни интересираат. Природно е секако на почетокот да видиме колку и како е застапена нашата земја. Во тулбарот за пребарување пишуваме Македонија. Веднаш од десната страна на прозорот добиваме преглед врз добиените резултати. Од левата страна се групирани сите истории кои ви стојат на располагање. Така, најпрво можете да прочитате за некои општи одлики на нашата земја кои служат за запознавање, потоа може да се научи нешто за културата и начинот на живење на луѓето кои се жители на Македонија. Има податоци дури за нашата влада, за економската состојба и на крајот можете да учите дури историја. Најдесно се наоѓаат дополнителните содржини поврзани со бараната информација. Тука најпрво ќе ја видите картата на Македонија, на која можете да зумирате, а можете да ги видите и значењата на боите кои се застапени на картата. Сега ќе се вратиме на основната страна што ни се отвори откако ја испишевме Македонија. Тоа се прави со помош на стрелките и е толку едноставно како користење на Експлорер. Значи, се вративме на основната страна која ги обединува сите информации кои се поврзани со нашата земја. Во десниот дел исто така се наоѓаат и некои истории кои се поврзани со бараната тема, потоа има општи податоци кои ги користите доколку ви требаат голи факти за некоја земја. Веб-центарот ќе ви даде листа со веб-сајтови на кои исто така дополнително ќе можете да најдете информации за бараната тема. Посебно се интересни графиконите на кои ќе можете да видите колкаво е нивото на популација во секоја земја поединечно, а уште поинтересни ги прави можноста да изберете уште три земји со кои ќе споредите нашата. Така, на пример, ако во листата прва ни е Македонија, можеме да избереме уште три други земји за да направиме споредба помеѓу вкупниот број на жители во нашата со останатите земји. Сепак, она што ваквиот начин на прибирање информации го прави ефикасен и забавен е мултимедијалниот дел. Од тука можете да видите видео и аудио материјали за избраната категорија, а бројот на истите зависи од самата категорија. За нашата земја има вкупно 6 вакви теми. Три од нив се слики на кои се представени скопските улици, Преспанското езеро и црквата Свети Јован Канеја во Охрид. Има два аудио фајла со помош на кои луѓето кои сакаат да дознаат повеќе за нашата земја може да ја чујат изворната и модерната македонска музика. Околу популярната музика нема да коментирам. Само ќе ви кажам да не очекувате да чуете нешто од нашите популярни поп звезди или уште помалку од диџејските имиња на Македонија, кои нас како млади секако најмногу ни интересираат. И за крај, она што ми го направи барем мене меракот, беше можноста да ја слушнам нашата химна, исто како што може да се преслуша и било која друга. Сите податоци кои ги добивме со впишување на името на нашата земја се општи. Тоа пак не значи дека нема да може да прочитате и видите уште многу информации кои се поврзани, например, со некои познати личности. Кога ќе читате една историја, може да налетате и на многу дополнителни информации. Се што е достапно во оваа енциклопедија, а е споменато во текстот кој моментално го читате, е во облик на линк. Ако читате за Втората светска војна во Македонија, веднаш ќе можете да се префрлите и на општата историја за овој период. За имињата на луѓето кои биле учесници во овој немил настан, исто така можете да добиете дополнителни информации по желба. Видовме како се бара и како се користи на иденото, ама оваа енциклопедија е и заради многу други нешта неопходен софтвер за секој компјутер.
Во горниот дел од прозорот се наоѓаат сите опции кои некогаш можеби ќе ви олеснат или забрзаат работата. Ако од опцијата Articles изберете Country List, ќе добиете листа на сите земји кои се опатени во инкарта. При доближувањето до било која земја од листата ќе го видите нејзиното знаме и веднаш од тука можете да ги повикате сите информации кои ви стојат на располагање. Иконката Maps ќе ви овозможи да гледате историски карти од земјите кои ви интересираат, а можете да го добиете и светскиот атлас во вид на глобус на вашите монитори. Понатаму можете да го ограничите барањето само на слики, на анимации, звуци, видеоматериали, табели и графикони или пак да прегледувате земји и области во поглед од 360 степени. Од останатото важно е дека инкарта може да се апдейтува со нови информации и содржини, а посебно интересен додаток се игрите кои ни забава ќе ви овозможат знаење. Тие се вклучени во софтверот, значи доаѓаат со него, убаво изгледаат, интересни се, па така можете и по дома да си правите квиз со другарите. Покрај сето ова, ни за миг не смеете да помислите дека само информации од овој тип може да се најдат во инкарта. Можете да барате информации од било која област. Животни, птици, познати личности од разни професии, легендарни музичари и така натаму. Знам дека на учениците од средните училишта им е многу здодевно да бараат информации за проектите кои треба да ги изработат. За да ви биде вас полесно и да ги направите професорите среќни, а и за да се изгребете за добра оценка, оваа енциклопедија ќе си заврши добра работа. Ирина, Интернет Мак.